Велишкиот суд вчера донесе ослободителна пресуда за двајцата обвинети во случајот Ореша. Во објаснувањето на пресудата стои дека заштитниот сведок всушност не бил заштитен сведок, туку бил лажен сведок. Кој е вашиот коментар на сето ова? Вчерашната одлука на Велешкиот суд како првостепен кривичен суд е трета поред која што се донесува ослободителна пресуда. Во овој случај се надевам, искрено се надевам дека ќе биде и последната последна ваква одлука и дека по високите инстанции ќе ја потврдат одлуката на судот. Ова е само уште еден доказ на сите мои укажувања претходно, дека во случајов не станува збор за апсолутно релевантен сведок, туку за некој кој што е под пресија на полициски службеници, за да сведочи така како што ним им одговара во целата таа постапка. Впрочем, за се што се случувало околу неговата конструкција и неговото втурнување во случајот Ореше, за се напишав во тие два спорни текстови, во тие два мои текстови објавени во Репортер 92 во 2008 година, едниот во октомври и во ноември година во 2008. Оно што сакам да потенцирам е дека ова е уште само еден доказ за тоа дека судиите ниту сакаат да ги уважат моите укажувања на тоа дека професионално ја работев работата и се што е напишано во текстовите е вистина и само вистина, ниту па го уважија укажувањето на мојот адвокат дека апсолутно не станува збор за заштитен сведок, туку само за некој кој што слушнал, некој кој што воопшто никој пат не бил под условно заштита на полицијата. Ова е уште само еден доказ дека судиите кои што ме судија во оној процес наречен ликвидација, дека сега веќе сигурен сум и со право можам да речам дека судија под нечија наложба. Меѓутоа, во ниту еден момент не ја намалува нивната одговорност. Јас, судејќи според се, ќе морам да почекам одлуката на Велешкиот суд да стане правосилна. Ќе морам да почекам да видам дали некој ќе ја обжали или не. Дали ќе морам да почекам и доколку нели стане, доколку некој ја обжали во постапката, по високиот суд да ја потврди, и после тоа ќе побарам одговорност од судиите кои што мене ме судија. Впрочем, еве се покажа по кој знае кој пат дека бев во право кога укажував на низа неправилности во постапката за случајот Ореш. Во понатамошната постапка, она што имам за нели како план да го сторам за понатака, за да не се повторува во иднина вакви случаи, за во иднина никому да не му се суди, ако во иднина да не им се суди на условно невини лица, ќе побарам, мене воопшто не ми е цел никаква материјална добивка. Впрочем, имам цел да побарам од институциите, да им биде одземен на оние кои што ме судеа, кои што всушност судеа по нарачка, да им биде одземено правото да се занимаваат со правни работи. Затоа што една студија, доколку погреши, може да погреши, не станува збор за грешка. Меѓутоа, доколку тој намерно греши и работи по диктат, нему е местото во судот, нему е местото во каква било судска инстанца, судска институција, дури, би рекол, нему е местото да се занимава со правни работи.